Во овој дел, како и секој петок, со нас во студиото е Владко Галевски. Владко, добро утро. Добро утро. Што ме, Владко, тука, значи, ќе разговараме за moving pictures, за филм. Морам да ти кажам дека очекувам едно-две директни вклучувања. Едното е од колегите од Скопскиот аеродром, каде што треба да слетат останките од Бугарија со настраданите во сообраќајната несреќа. Па, доколку тоа се случи, ќе мора да прекинеме малку. А потоа ќе се вклучиме и тоа очекувам со Катерина Колозова, која што Чисто институт прави една многу интересна конференција денеска во Скопје, па и таа е негдека најавена за околу 9:20-9:25. Така што, Влаче, ние овдека ќе си разговараме за филм додека реалниве настани не е пореметат. Јас сум подготвен, повели Саш, денеска, ако денеска, имаш прашање. Па, денеска рековме малку да загатнеме на тема која што е, се чини странична, а всушност може да биде многу централна во секој филм. А тоа е музиката на филмот. Треба ли обшто музика за филм, Владко? Не знам кој режисер, односно кој теоретичар, рекол дека сите промашувања на режисерот се пополнуваат со музика. Така што е голем знак прашање колку на музиката на филмот му треба музика. Очигледно дека овој теоретичар е во право делумно, затоа што има бројни филмови каде што музиката е доминантна во однос на квалитетот на филмот, или каде што барем се балансот е одлично направен. Знаеме многу примери за такви филмови. Па добро, кога не би била важна, не би имало ни Оскари за музика, предпоставувам. Така, па што... добро, Оскари има и за специјални ефекти, така, за технички, да, категории. Па сите се важни. Да, важно, важно е се развира. Меѓутоа, еве ти ги промовира и како авторски овај, дела. Инаку, како куриозитет, еве да спомнам дека еден од најдобрите, може би најдобриот македонски филм «Црно семе» нема музика. Воопшто? Воопшто нема музика. Имено ако е, кусо приказната е ваква, режисерот на филмот, Ценевски и Илија Пејовски се договорили да се да Илија направи музика. Илија направил музиката на монтажа. Не ми оди ова парче, не ми оди, остај го фино е без музика, оди. Дури решили на крај одјавната шпица, за која исто така со Маки сум се родила, била поставена веќе, и Илија Пејовски се откажал и од тоа, и се согласили. Така што филм без музика е можен, и тоа без последици. Добро. Добро, тоа се сепак може би, како да кажам, погледи на филмски творци кои што од... тежнеат кон уметнички филмови. Не верувам дека разбира може да се прават блокбастери и овие комерцијални изданија никако без музика. Тоа не оди. Што е разликата помеѓу партитура, помеѓу скор, помеѓу саундтрак за музиките и така натаму? Добро, се прават тука често погрешно се изразуваме кога се работи за тие термини. Партитура или скор е композиција специјално работена за филм, обично и најчесто инструментална, со голем оркестар, и денес се прави во комбинација со електроника. Значи, тоа е нарачена музика од композитори или група композитори за определен филм. И таа има за задача само да ги засили, да ги да даде колор на действијата во филмот, претпоставувам, атмосфера да направи? Се разбира, но има композиции кои останале како инструментални изведби изморедно многу квалитетни и познати. И повеќе се памтат и од филмовите сега. Енио Морриконе веројатно има цели. Морриконе, по, се работи и за, за тоа дека авторите, врвните автори, сериозно работат таквите теми без оглед на тоа дали, но компатибилно со действието и со сликата мора да биде. Додека саундтрак е фактички музика позајмена за филмот. Тоа се обично хит песни или соодветни песни со соодветни текстови кои засилуваат, го засилуваат действието или го потенцираат така натаму. И во саундтрек се сметаат и оние песни кои се песни, не композиции, оркестари, него вокални изведби кои се специјално правени за филмот. Како за Джеймс Бонд, например. За сите Джеймс Бондови секојаш има и посебен саундтрак за филмот. Но... за секој издание. За Джеймс Бонд тоа е скор.
Тоа е скор. Тоа е оркестарска композиција. Сега што во франшизите се користи истиот мотив, тоа е со дозвола на Џон Бери, се разбира, и тоа функционира така. Неодамна слушав по повод излегувањето после од Джеймс Бонд една детална анализа за тоа како се прават песните за Джеймс Бонд и од сите 20 и кусур филмови, колку се 20 и... Рековме ми на пред 4-5 месеца. Колку беа таму и така натаму. Практично само во еден од филмовите не е следено, бидеќи да не интерпретирам нешто што до крај не го знам, меѓутоа постојат три елементи во секој од тие песни кои што секоја се повторуваат. Има некакви лајтмотиви, меѓутоа има некакви ритмови кои што се задолжителни, има некакви тонски скали, има некакви чудни игри околу динамиката во песните кои што во сите сонгови со исклучок на еден или два се следи. Тоа се практикува во филмската индустрија. И кога се различни автори, продуцентите инсистираат да се задржи таа мелодика без разлика која треба. Лајтмотивите се од првиот или вториот Джеймс Бонд намака во постојана експлоатација, реаранжирани се со други инструменти, со други ритмови и така. И да кажам уште разликата меѓу мюзикл, што е, и дека се разликуваат мюзикли кои се работат фикција како фикција и мюзикли кои се натемелат на биопик приказни. Значи, на биографски приказни за композитори, како што беше и за Фреди Меркјури филмот, како што за Тома Здравковиќ и така натаму. Владко, да продолжиме ние со нашата музичка... Па не знам колку е компатибилна цела... Ова сега сакам да кажам, ќе требаше нова музика да ставиме. Ќе беше драматична, ќе беше некаква елегична, ќе беше некаква заопуштање, амбиентална и така. Може музиката многу да направи, прави се разбира околу токму потенцирањето на она што се случува на платното. Кои се најголемите имиња во таа смисла во кинематографијата, во светот и така? Па има десетина луѓе кои се уште активни, а има и неколку мина брилијантни композитори кои се починати веќе, од Енио Морриконе. Кои што пате биде речено сега скоро почина и така. Да. До Джон Вилијамс е еден од нај познатите, прво заради тоа што навистина прави добра музика, затоа што работи со Спилберг и со Лукас. Има еден куп композитори кои... Ханс Цимер е еден од најпродуктивните, да кажеме. Неговото студио за производство на филмска музика до таму отиде производство, а не креација, е составено од десетина врвни светски познати имиња кои работат во неговото студио. Една за еден филм работат 10 композитори. Многу се деликатни односите помеѓу овие што прават музики и продуцентите и режисерите. Бидејќи бројни се примерите кога напросто и покрај големиот труд, покрај направени многу вложени саати да се направи музиката, на крај ако се оцени дека не се компатибилни, се отфрлаат тие работи. Имало случаи. Има познати случаи каде што тоа се случувало. Особено што ова е сепак високо регулирана работа, бидејќи договорите кога се прават за овој тип на авторски трудови се баснословни, така. Да. Па добро, тука се да кажеме еден Джери Голдсмит или еден Бернард Херман кои се брилијантни навистина во својата работа, го знаеме случајот дека за Сутиеска за Неретва, пардон, Бернард Херман е ангажиран како најдобар во тој момент, бидејќи Тито се заинтересирал кој е најдобриот, да, кој да прави. Истото се случи и со плакатот на Пикасо за тој филм. Така, да. Тоа се луѓе кои, кои не прифаќаат секаков филм од секаков режисер. Значи, бидејќи авторството си го цената и ценето им од страна, бираат филмови. Владко, морам да ти кажам дека сум малку фрустриран секој петок кога разговараме со филмот што за филмот што не можеме да пуштаме ни инсерти ни филмска музика, бидејќи платформите на кои ние одиме веднаш не блокираат и не исфрлаат од. А добро, ние сме куси од прилика така што да, секоја тоа се 6-7 секунди кои што ни се дозволени, а се плашам дека да така може би штетаќе. За крај сакам да те прашам сепак, разговараме за светот. Каква е филмската музика во Македонија, кога е Македонија во прашање? Имаме ли ние на таа сцена творци кои што се занимаваат? Имаме и тоа сосема да не звучи како што не треба да звучи, пристојна музика филмска.
Имаме прво нашите доајени кои работеле во минатиот век, а тоа се Трајко Прокопиев, тоа е Зографски, тоа е Тома Прошев, кои работеле филмска музика, и не само за македонски, туку за екс-југословенски филмови. Од актуелните автори на музика позната е Анастасија, направи брилјантна музика за Пред дождот. Владко Стефановски често го ангажира и за театарска, и за филмска музика. Да, има да кажеме, Джипси Меджик е еден од филмовите кој се памти и заради музиката. Тоа е погодок, да кажеме, за еден автор. Потоа има Игор Новоградска, кој работи и со Милчо Манчевски во последно време. Не знам да се подсетам уште некој. Во која фаза од филмот доаѓа музиката? Таа е од почетокот или сепак и предпоследната фаза? Мора да биде отприлика една груба монтажа, предпоставувам. Да, меѓутоа различни методологии има. Имал автори кои работат како само го интересира жанрот и прават музика, па после режисерот си бира парчиња. Тоа е најиндустријски начин на производство на музика. Но најчесто на неготов материјал, односно немонтиран, композиторот седнува и врз основа на слики ја прави партитурата, односно скорот. Не секогаш во завршна фаза, затоа што некогаш музиката влие режисерот да помести одредена сцена, да ја продолжи, ако тоа добро легне. Така што е многу блиска соработка мора да има, да имаат режисерот и добро, композиторот. Предпоставувам дека често се случува композициите да бидат само во функција на она што е на платното. Сакам да кажам, ако употребам точен израз, веројатно е нетечен, се некаков технички дел од та-на-на-на-на-на. Сега, тој скор ќе остане за секојаш запамтен со Ајкула, ама во суштина е направен за да ја покаже драмата која што се одвива на платното. Се разбира дека е така, главно на тоа се сведува, но големите автори и големата музика што останала за тие луѓе е сосема различна. Различна е заради тој креативен момент кога, например, не мора да биде жестока музиката на хорор, може да биде сосема само едно пијано, кое може да предизвика сосема поинакви чувства. Стенли Кјубрик, например, користел готова музика. Готова која смисла? Постоечки? Постоечка музика. Постоечки, и тоа од класичните мајстори, како што е Штраус или Пендерецки и така натаму. Лигети, неговата брилјантна сцена во Ice White Shot, со композиција на Лигети, која е октава, само на две октави се сведува. Постигнува стравотен ефект. Добро, за крај да прашам, какви се правата за користење на стари, скоро, говориме за класици и така натаму. Јас морам да кажам, ја имам некакво искуство, но кратко, ама со богато, со работење за холивудски проекти. Да, да, да. И знам дека, да речеме, ако во филмот сакате да го, да направите шега, да речеме, со Шварценегер, или да направите шега со, не знам, со кој било лик, има волкави книгишта во кои точно се знае да што треба да се направи, кои се авторските права за тоа, колку тоа ќе ве чини и така натаму. Какви се правата да Моцарт сега го користите, да речеме, во модерен македонски филм? Public domain. Се смета за public domain, да, дури да. И за после одреден број на години која ќе истичат? 100 години, мислам дека е горната граница и после тоа се public domain. Но, филмовите кои за кои имаат заштитен, кои ги имаат авторските права за дистрибуција, не може да се користат истите. Има еден случај само на Косо, Герк Палфи, тоа е еден врвен режисер унгарски, бидејќи немаше од фондот унгарски, не му дадоа пари, а имаше добар проект, зема од 2.500 инсерти од под 7 секунди, што е дозволено, од целата филмска индустрија, историја, и направи филм од по 7 секунди, кој е брилјантен. Морам да кажам дека на вистина тоа е една уникатна идеја.